Ако прашуваме со нашата цел почнавме кои стандарди начала ги прекршуваат и политичарите во својата политичка комуникација и кои професионални стандарди на етичката комуникација ги прекршуваат медиумите, одговорот е буквално беа прекршени сите стандарди и начала. И началото на транспарентност, и началото на професионалност и непристрасност во комуникацијата, и началото на комуникација базирана на докази, со тоа селективно пренесување на доказите, начало на неширење на говор, началото на етичка комуникација која толку многу имаше напади на личност.